Во рамки на неделата на солидарноста, Општинската организација на Црвен крст организираше и успешно ја реализираше собирната акција под мотото „Од куќа до куќа“, наменета за обезбедување на помош за ранливите целни групи. По тој повод денес волонтери од Општинската организација на Црвен крст со дел од собраните средства ја посетија беспомошната старица Царка од Делчево. Пакетот со основни средства за исхрана за баба Царка значеше цело богатство. Добар ден, бабо, ние сме волонтери од Црвен крст, носиме ти помош. Како сте? Добри ли сте? Горе-доле на моите години иде, тресе се целата, ама. Зетино 8 го земаа на пишанка. Па после ојдох, дојдоа парите, појдох на Бразил. Леле, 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 леле. Ориз, шеќер, сол, се имаш. Тоа кој поштува и кој фата да е поклон, тоа е богатство. Богатство. Тоа е да се Богатство. Јас сум се помислувала да мога да дојдам, а не мога. Тоа е брашенце. Царвично брашно тоа. Конзерви таму имаш шеќер, ориз. Види. Кога мисла, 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 мисла сирота една паштета да земе, кога ќе окуснат пари, после леб нема со што да купи. Како живееш, баба Царко? Каква ти е состојбата? Мојата е никаква. Сама ли живеете? Сама. Само у сијалицата гледам. Нема ли кој да ве гледа? Са гледање не тука. Пензија зимате ли? 3. 3000. Социјална. Социјална. Не пензија, социјална. Кој ве гледа моментално? Сама ли се гледате? Кој ви купува лекови? Тоа те. Внуката. Инаку, во текот на акцијата беа соберени околу 700 килограми облека, обувки и храна, како и парични средства од 130 фамилии кои ја покажаа својата солидарност, со што од Општинската организација на Црвениот крст купија дополнително храна, која ќе биде наменета за стари лица и лица со посебни потреби. По повод неделата на солидарноста, што секоја година традиционално се одржува, што ја прави Црвен крст Делчево, оваа година се спроведе од 23 до 29 април. Во текот на оваа недела беше соберена облека, обувки, хигиенски средства и парични средства. Облека беше соберено околу 500 килограми, обувки 50 пара и 200 килограми детска облека. Во оваа акција учествуваа околу 20 волонтери кои што ја потпомогнаа акцијата, кои што делеа пликове со флаери за доделување на парични средства. Беа посетени вкупно околу 150 фамилии, од кои 130 донираа средства, парични средства. Со овие парични средства општинската организација ќе купи, односно купи прехрамбени продукти кои што беа наменети за стари и изнемоштени лица и на лица со посебни потреби. Во текот на неделата, волонтери од Општинската организација на Црвен крст ќе ги посетат и лицата од Дневниот центар за лица со посебни потреби.